Додека траја проговорите со Дуи, моите поинакви позиции ќе беа погрешно разбирани, оти јас ги минирам тие преговори. Кога преговорите на жалост завршија негативно, не со моја вина и со вина на ДПА, јасно беше дека ние ќе имаме сосема други политички ставови во спротивно од страната што е на власт. Јасно беше дека тоа беше стратегија и апсолутно нашиот став е оти во никакви, било какви избори, албанците не смеат да остануваат без кандидат. Ние бевме во, според мене, сериозен процес на преговори. Немаше, може би, не можам да ги наречам последувачи, но имаше олеснувачи на тој процес и тој процес заврши на успешно. Ние ќе се потрудиме максимално да ги мобилизираме сите албанци. Не само подржувачите на ДПА, туку сите, буквално сите албанци и други граѓани што сакат нас да не подржуват. Верувам, оти ќе успееме да ги сензибилизираме и другите неполитички фактори во Македонија. Верувам, макотрпно ќе работам да ги сензибилизирам и другите многу важни фактори, почнувајќи од јавната политика во Косово, јавна зиртуар, официјалната политика во Косово, што значи позиција, опозиција, истото и во Албанија. Ние, нашиот цил е на 350.000 гласови. Ја работите се многу јасни. Фаворит во овие избори е кандидатот на владеечката партија ВМРО-ДПМН господин Иванов. Нашиот цил е да влеземе во втор круг и да бидеме ние и кандидатот на ВМРО-ДПМН во втор круг. Ќе ги повикаме сите албанци и други граѓани да не гласат, пошто тогаш доаѓа стварниот договор и стварниот консензус што може да се случи помеѓу албанците и македонците, затоа што во вториот круг најмалку треба 40% да излегуваат и да гласат. Нашата позиција во втор круг ќе биде, според мене, досега најјаката политичка позиција што има албанците овие 24 години.